Деновиве се искршија медиумите од објаснување на кого се однесува извршната наредба на Џо Бајден. На позицијата или на опозицијата? Па уште и овој заев наш, голем маш, се сретна со американската амбасадорка Брнс да го потенцира основното начало на наредбата, борбата против митот и корупцијата, како носечки столб на оваа стратегија. Види го тебе, шейтан Заев, еј. Заев дава поддршка. Ама, зоќе ли е оној момокот кој е три пати амнестиран? Тој ли е беќарот шо бара едно евро за него, едно за црквата со трансфер преку Бате Вице? Тој изгледа дечкото кој се јавува по винители и судии. Тој е мангата што го брани Рашко во интервју од две страници и Парашко после тоа не го пуштија дома. Па некој овде изгледа сериозно ги измешал лончињата. Јали Џо, ако паднал пак по некој скали, јали амбасадоркава, јали овие Transparency International што не опнаа на 117 место, нели за корупција, или пак они од меѓународната кризна група што неколку години не ставаат во земјите, нели што сме хибриден режим. Кој овде луд? Или некој некого опасно го работи во мал мозок? Ако сакаа да му стават до знаење на зоќе дека гледаат се, џаби ме. Он се обратно сваќа бе, се обратно, кога да си му рекол да ги појача провизиите. Ако пак сакаа да ги опоменат нели овие од опозицијата, нели да не се обидуваат да менуваат нешто од договориве, тоа значи дека знаат оти овие многу брзо ќе дојдат на власт. Само да не биде она на Кисинџер дека битангата е битанга, ама тоа е сепак наша битанга. Тогаш со извршната наредба може сите комплет да се сликаме за бугарски пасош, затоа што и онака сите досега што се на црната листа се веќе долги години коалиција на зоќе, како Мендух Тачи, Љубе Бошковски, дури Джезаир Шатири сакаше да го направи советник на премиерот. Некако наредбава звучи кога да се ангажираат дебелковци да чуваат баклава, или педофили да чуваат деца во градинка, или клептомани да се грижат, нели, за златниот накид. Се е некако превртено на глава, бе, луѓе. Џо треба да донесе наредба сите криминалци да завршат во прдекана, а ние малку што ќе останеме, стварно тоа ќе знаеме, мислам да го испоштуваме, нели. Он покажа дека со помош на ДЕА тоа е возможно. И тогаш искрено ветувам дека кога следниот пат ќе се сопне на скалите, нели, на некој авион, нема да се смеам. Кај мене зборот е зборбе, ја не сум зоќе, ниту па оној другиот заед, нели? И така, минатата недела за малце не сум извршил самоубиство од разочарување. Абе, вака не сум се разочарал од како Тамарче ја утна строфата на химната на сред калето. Ми идеше да се напијам варикина, кој шо викаше Трамп. Ама после ми текна дека го имам умрено тоа короната. Другари, па она педерине од ЕУ, пардон, од Евровизија, де, ни го изсврлија Васе Флексибл од финалето. Он само што помисли дека пенетрирал во финалето заедно со сите овие од фрик шоуто, тие буљашите илуминатско-масонски викаат Васил Нихт финален! Финален ге шлусен за Македоно-Булгариен Сингер! Пон Сингер, нели, не се мисли на машина за шиење, туку на пејач, певаљка, естраден уметник, нели? Ама и он малце се залета со она изолир банот околу глава, со кој изгледаше ко реклама за вакцината Спутник, пошто Спутник у моје време беше вселенски брод што светка, па Васе веројатно мислеше дека стајлингот ќе го лансира меѓу звездите. А он падна утрње со сепљачки. И насловот на песнава му беше многу егоистички, како да сум го чул негде. Јаме мене, или тук стојам. Ја дек сум застанал, не мрдумо тук. Мале, дека дојдох, не си одум никогаш. Мене тук ме пратија, не се врнувам. Многу ми звучеше бе ова познато. Или црпнато. Кој како сака. А изведбата? Ао, ми текна кога бевме деца, кога ќе ни реча, нема бе сеа да изведуваш бесни глисти. Е, буквално таков беше Васе Флексибл. Ко да има бесни глисти? Си мислиш ке го издаде едно време на смевката дека има бесни глисти? А после ке си помислиш, а може има и нешто пострашно од бесни глисти? И многу расплака настапи. Цел ден плачел изгледа. Абе, Васе, требаше после да плачеш, кога попуши, уствари кога падна во тоа трњето. Не се плаче однапред, бе, Васе. Тоа лош знак е од баба Вандја, се знае дека е така.
кога ти го даваа пасошот ва се, не ти кажаа дека не се плаче однапред. Тоа те издава дека си бугарин. Благонадежен българин, извини. Само бугарите плачат однапред. Те историја, те народ, Самуил е наш, Гоце е наш, ова е наш, Брусли е наш, Стојко е ваш, е ваше Стојко. И стварно, не знам шо си им сгрешил на она норвежаните да те лупаат толку многу на нивните телевизии. Еј, Васе, ама бар си познат у Норвешка, сега си тамо Васе Лузенсен, Гузенсен од Норге Пипл Дупенсен. Ако се продава песната таму да се издржиш, братче, шо шо те боли бе, па нека дупат колку сакаат, битно кеш ке ти тече вака, оп, оп, оп. И онака нашиот кеш, тоа е кешот на македонскиот народ и другите заедници го изгоре за оваа година. Отидоа еврата во неповрат за песна на која никој не може ни рефрено да ја го повтори. Па ако ја дадат како прашање на матурантиве, сите ќе паднат. Види, Васе, имаше една стара скопска, сега ќе ти ја кажам. Го фатиле Васила, го избркале насила. Избркале. Абе, сами си знаете како идеше точно. Е, сега ми е навистина преку Тасевски. Се надевам дека малку ве опуштив, можете слободно да одите на спиење, и сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате. Дедо ми имаше обичај да раскажува за Втората светска војна, а некако најдрага и најпоучна приказна која ја раскажуваше по стотина пати му беше онаа за забарот Средко. Средко не бил забар, повеќе ајван доктор, ама некаде пред војната се прочил повадењето заби со клештата што му ја донел некој од Белград, како и поновиот семоќен лек што се шприцал во задникот и кој помагал при полни болести, црвен ветер, грозница и туберкулоза, но ја намалувал смртноста од инфекции за цели 90%. Малиот бел прав бил наречен пеницилин. Средко го шверцувал од Софија и го давал по некој своји находеније на сите кои имале зорт, нели по скопски кажанова. Некогаш наплатил, некогаш не, но дошла војната и многу луѓе немале можност да појдат на лекар, па Средко бил единственото решение во градот. И бугарите како власт почнале да доаѓаат кај него. Но гледајки го зголемениот зорт кај граѓаните, Средко почнал да ги молзе, да ги цица нивните пари. За секоја преврска мала интервенција почнал за една инекција пеницилин да наплаќа 10 кратно повеќе, богатејки се на маката на луѓето, нели? Станал арогантен и безобразен, барал да му се плати однапред, независно што многу луѓе починале од искрвавување по неговите стручни интервенции. Бугарите за ова му гледале низ прсти, затоа што нив нели ги лечел бесплатно. Дури на еден буен од Пловдив и пари му дал за да му фати врски кај генералот на армијата кој бил познат по тоа дека земал по еден лев на секој лев поминат низ раце на македонските трговци. Еден лев за него, еден за генералот. Ова нешто ви звучи нели и познато од нашата денешнина. Но, да се вратам на приказната. Средко аздисал и тоа така трајало до 1943 година кога бугариве попиле кроше од нашиве партизани, но Средко се снашол и со германците, иако со нив малку потешко му одело, бидејќи кај нив од секогаш владееле некои нели германски правила. Арно, ама завршила војната и Средко бил среќен како воен профитер, многу луѓе отишле јабана, но тој немал никаква одговорност. Па војна е мајката, во нерна состојба секој се снаоѓа како знае и умее. Е, ама не било баш така. Новата власт, овие партизани веко дошле не цицале весла. Откако го заробиле бугарскиот генерал познат по едно левче за уджепчи и го обесиле на првата воднјанска цреша, неколку граѓани од Скопје го посочиле Цветко дека во војната се збогатил ко приватна болница сега во 2020 година. Средко ко Средко, пробал да ги лечи и партизаните од сифилис, пробал да даде нели овај половина од се што имал, пробал се и се што, ама ретко кој партизан имал сифилис, а ми то не се земало, а за се и се што добил квалификација воен профитер и бил обесен до генералот на црешата со одземање на целиот стекнат имот. Така кажуваше дедо ми, а дедо ми да ви кажам беше за верување.
имаше 10 ордени тамо за храброст и народни заслуги. И велеше, она власт која ќе овозможи докторите, болниците или тие што се задолжени да помагаат на луѓето во вонредна состојба, војна, поплава, епидемија, да се збогатат на маката на тие луѓе, додека тие луѓе умираат, треба заедно со сите други воени профетери да завршат пред стрелачки вод за само еден изгубен живот. Еден живот е важен, велеше дедо ми, само еден и за него треба да бидат казнети. Приватните болници во оваа наша Вукојебина изгледа дека профитирале за време на пандемијата со ковид преку 100 милиони евра. Не примаа болни без аконтација од 12.000 евра, а умреа 6.000 луѓе досега. Поголем дел од времето беше прогласена вонредна состојба. Излажаа дека ќе отстапат Мала Богородица за лечење на државното здравство, ама ништо од тоа, со нив профитираа и лабораториите за проверка и тестови на COVID-19, која секаде низ Европа беше бесплатна и се делеше на народот. Државата се ова го овозможи. Народот собираше пари со SMS пораки и бевме сведоци на многу агонии и смрт преку социјалните мрежи. Многу другари и пријатели ни отидоа. Некој треба да одговара за ова еден ден и да помине исто како оној Сретко од приказната. Ако може Порше, Фейсбук, Елон Маск да ги плаќаат своите милионски казни на државите кога ќе се огрешат од законот, може и приватните здравствени институции истото да го прават. Во 2020 не правеа профит. Повеќе тоа беше данок во животи и данок во крв. Така е по сите меѓународни конвенции. Само се чека сега некој друг да повлече некаков потек во врска со ова. Да повлече потек некогаш, било кога, еден ден, некој со срце на партизан. Сија мене ми се дреме, народ се спрема пак за избори, иако власта за него нема време. Вртам глава од тие шупаци што мислат само на власти фотеља. Ке бидам фин да не ги навредам, ке платат брзо за секоја белја. И за нас македонец или влав, од короната се лечи со две порции граф. Македонец или влав, од короната се лечи со две порции граф. Мјао. Македонскиот народ има проблем со кубурот уште откако се осознал како народ. За некој, тоа осознавање било пред некои 3000 години, а за некој од 1945. Случајно, едниве и другиве имаат проблем со кубурот. Само не знам како овие од 45-та имале проблем со кубурот кога истиот бил истиснат од пиштолот уште пред Првата светска војна во 1914 година. Ама они ќе речат, и во времето на Александар немало кубури, затоа ние и не потекнуваме од него. Управо сте, немало кубури, а и преку кубуров шо немало, бе. А не знам што треба да се случи за да посегнеме по кубурот. Не ли онака символично? Не дај Боже, никогаш јас не сум повикол на пукање. Мислам, не дај Боже, ту. Боже, пази, Боже, пази. Мислам, не затоа што ја не поддржувам, туку затоа што може да ми се фатат за кубуров, бе. Па да ме обвинат за хушкач, за недемократ, за хомофоб и за сите оние NGO квалификации на оние што ги коментирам и критикувам. Па чудна сорта сме ние. Ние кубурот го оставаме во друга заменска форма. Нас се не боли кубурот за се. Абе преку кубурот ни од политика, шо кубур барам ја сега на гласање? Овие кубур изгледа си играат со мене, ама па шо ги ставам на кубуров? Некако кубурот и неговото вадење ко манијак во парк ни е криво за се. Баре манијако во парк е доволно луд, ке го извади кубурот и мислам... Ама ние не, ние си го чуваме кубурот во гаќи, зарѓан, импотентен, неподмачкан, неупотреблив, мек ко душа.
Само пуна уста ни е со кубурот. Со него се закануваме, со него ги пукаме сите ни совки, со него ги частиме сите оние цуци што возат на лентата лево, а даваат трепкач за десно. Јаки сме ко кубурот на Црна Арапина од видеата на Вивид, а смкнати ко јапонска цреша под пилата на Шилегов. Нашиот кубур е неупотреблив. Тоа е само легенда на која лажно ги учиме децата. Нит го вадиме, нит го употребуваме. Ние сме зависници од кубур. А ако се наведнеме, а тоа го правиме многу често, го добиваме кубурот на едно темно место. Кубурот сака наведнати, обожава, смкнати со погледот долу кои се лигават и клечат, а оп, он ке си се намести каму, таму каде што сте најотворени. Кубурко, кубур! Сака да биде добро заденат во чакширите, за да не испука без потреба, зошто тогаш прави белја. Кубурот е наменет за храбри луѓе, за војни и воинки кои знаат кои се и кога ќе го извадат и кога ќе ти го вперат во челото, така ќе ти го вперат, за да ти се стресат и гаќите и мртвите едно 5-6 генерации наназад. А кога ќе ти биде вперен кубурот, ќе треба да се помолиш за сите гревови што си му ги скривил на овој народ, знаеки дека кога си се родил, тогаш некој го излял куршумот во кубурот со твоето име, и дека кога тогаш ќе се сретнете, и нема веќе да има трте-мрте, има само трте. Македонио, време е да се исправиш и да го извадиш кубурот. И кубурот! И да го испукаш, па кому иде, стара Скопска? А има уште една, вели, кого удрам не жалам. Ете, такво време дојде, кубурно. Кубуриме сите до даска. Тоа е се за вечерва, народе. Јас сум целиот намовнат, затоа што ќе повторам, Европското првенство ни се насмевнува и сигурен сум дека победата ќе струи низ вените на нашите најдобри репрезентативци. А вие сега одете право на спиење, ако можете да заспиете, нели после ваков адреналин. А ако сепак ви успее да заспиете, сонувајте ја Македонија онака како што ја замислувате. Победнички!